Извештајот на работната група за зголемување на пензиите е во рацете на министерката Тринчевска. До крајот на месецот ќе се знае што тие ќе добијат. Денес авајето го добив извештајот од работната група, ќе го проследам до влада и на влада ќе одлучиме какви мерки ќе креираме. Верувам дека до крајот на месецот ќе имаме конкретни мерки со кои што ќе го поддржиме животниот стандард на пензионерите, особено на оние пензионери со ниски пензии. Она што од оваа изјава може да се заклучи е дека приоритет на работната група е заштита на животниот стандард на пензионерите со најниски примања. Што за нив работната група предложила е неизвестно, но се шпекулира дека тие ќе добијат највисок процент зголемување. Дали ова ќе ги омекне пензионерските ставови? Цирката Тренчевска купува време и лаже. Значи таа вика верувам дека до крајот на месецот. 3 месеци е на работна група да не може некој работи да ги реши. Значи со тоа докажува дека купува време. Лаже кога рече дека кажала никаде не кажала 6,8%, лично на нас на делегациите ни кажа неколку пати и дека ќе биде 6,8 дури и повеќе. Проценти изголемувањето. А сега вика дека никаде не кажала и дека кажала 5 до 6%. Една работа. Втора работа. Би ја прашал министерката, еве јавно за прв пат, врз основа на што го преснета процентот 5,3% да биде у согласувањето, кога се уште Заводот за статистика ги нема дадено податоците, односно извештаја. Во оваа насока, за утре незадоволните пензионери во Штип најавија протест, на кој освен пензионерите ги повикаа и сите незадоволни од сегашната состојба и побараа солидарно присуство.